денеска навистина е вистински празник. Јас денеска очекувам преку масовноста во гласањето со големиот одзив уште еднаш да се потврди и мултиетничкото единство на нашите граѓани и се вкупното политичко единство на граѓаните надвор од било која политичка партија или политички определ. Очекувам собранието да ја следи мнозинската одлука на граѓаните, која што ќе биде денеска јасен правец во која насока треба да се движи нашата земја. Секако, очекувам после овие одлуки Македонија конечно да ги постигне своите стратешки цели, да биде членка на најмокниот воен сојуз во светот НАТО и да биде членка на најсилната економска унија во светот Европската унија. Нека ни е со среќа, почитувани граѓани на Република Македонија, нека е со среќа на нашата земја. Денеска народот зборува, а народот зборува со гласање. Јас само се надевам дека денес ќе биде празник на демократијата и дека конечно нашата Македонија ќе тргне напред во правата насока. Очекувам референдумот да биде како што е и денешниот ден. Полн со вера, надеж и љубов. Полн со верба дека можеме да бидеме подобра држава, надеж дека тоа го правиме со денешниот чин и со многу љубов кон наша Македонија. Очекувам процес во кој што мнозинството граѓани ќе покаже силно дека е Македонија да стане земја членка на НАТО и на Европската унија и дека со таа силна поддршка навистина можеме да направиме чудо. Во мојот живот не сум имал ден во кој што сум донел поголема и поважна одлука за моите деца, за моето семејство, меѓутоа и за сите граѓани. Значи буквално и во приватниот и во деловниот живот. Поважен ден. Са поважна одлука не сум имал ниту јас, ниту мислам дека бил мојата генерација имало поважен ден. Ден кој што ја одлучува и днината во најсилните контрасти на одлуката. Не во нијансите за помалку добро или помалку лошо, туку буквално денеска ги одредуваме правците на државата, на иднината. Ние тоѓив, ја ми ангажувар, че нга ните тори Македонија тијат пран вандавет ку аспируем не пран башкимите европјан. Сигуриш че аш дан јаф мунд, јо ветом нијаншем ган парти политике, пор тоа джиф ни зари кан чан. Таше Тасмот витет е фунит на веќанти, че ван дивин тој ет антари дент на башкимин европјан, по еден херит пиес алјансис сенатос. Првиеки ја јам пар интегрим на НАТО одн БЕ, че качен диса вјетра вјачаре, сотош дита кур не ду та куптоим кат првиеки е тонен да ангажим тонен, пар НАТО да бидет, шофим се чтетарот са јан про ксај руке. Не си политикан, си чтетар, кеми бар ангажимин тон, пар пијекен тон, дека сот ју мбетет че от фляс попули. Граѓаните гласат за една многу важна одлука, за одлука да бидеме членки на Европската унија и на НАТО. Овој референдум е многу важен и од аспект на тоа што граѓаните сега сите се еднакви, без разлика на политичката, етничката или верската припадност. Сега сите сме еднакви со нашиот глас да гласаме за иднината, за нашата иднина, за иднината на нашите деца. Верувам дека ќе имаме мирен ден без никакви проблеми. Исто така верувам дека ќе имаме масивен одговор на граѓаните на Македонија за референдумот. Единствен хендикеп на гостивар, билети до сега читам во некои медиуми дека гостивар е со најмал процент на излезеност, односно околу 5 до 6%.
што е како резултат на мигрирање и бегање на многу луѓе. Да не заборавиме дека последните гостивар во последната регистрација на населението во 2002 година има 82.000 жители. Меѓутоа мислам дека повеќе од 40-45.000 луѓе нема во Гостивар. Само ќе ви илустрирам дека последните избори, локални избори кои што беа пред 11 месеци, двајцата кандидати кои што бевме во вториот круг, заедно земавме едни од 17, други од 16.000 гласови, тоа вкупно е 33.000 гласови, значи нека има уште 2-3.000 кои што не се излезени, немале мотив, значи капацитетот на Гостивар нема повеќе од 35.000 гласови.